белата ноќ ние во нашиот град затекнавме еден наш доста познат диџеј кој што настапува на секаде низ светот. Вие пред извесен период секако имавте можност да го видите токму на нашата телевизија, меѓутоа денес е како специјален гостин да се забавува, овој пат да се забавува, замислете, а не тој да пушта музика на белата ноќ. Дејан Преце, добре дојде повторно во својот град, нели? Како се чувствуваш денес? Сете ние сме во бело. Па после Кичево мислам дека Битола ми е втор град ова, кај што носом доаѓам. И баш ми е мило дека се случуваат убави нешта тука. Она што се седјам јас дека пред 4 години пуштав музика на Битола Open Festival, мисла дека беше со легендарниот Майкл Грей. Вечер кога сум тука, во посета, мислам. Junior Jack е еден добар продуцент според мене, мислам. Дејан, како што веќе кажавме, вие, драги наши, имавте можности да се журкате заедно со него, меѓутоа и со Францис, нели, во ноќниот клуб Позитив. Меѓутоа, после тој настав во Битола, тие беа уште во неколку земји ни светот. Каде се настапуваше? Да, па, испадна јас као дојдам овдека на одмор. Алистон, умор. Имавме настапи низ Македонија, околу 7-8 клубови, колку што се сеќавам. После тоа, самите знаете, бевме на Позитив Битола. Беше прекрасна журка на оние што беа вечерта, мислам дека луѓе се помина. После тоа имавме настапи во Франција, Париз, Мюнхен, Германија, Бари во Италија. Само што се вратив, имам настап во Македонија, Брик Бар и Лудос Младос, кај што мислам дека беше прекрасно. Следнава недела сум во Косово, Дуплекс се вика ноќниот клуб, и имаме, лично имам закажено настапи во Пача, каде што сум резидент диджеј, гер, претежно два пати месечно, каде што настапувам еднаш како хедлайнер, значи главен диджеј на вечерта, и уште со некоја музика, мислам, продуцентска звезда, диджеј. И со Space Ibiza, да не ги направувам. Fashion Party доаѓа наскоро. Многу светски сцени, да ги посетиме нашите гледачи. Каде е најубаво да се настапува озвен во Битол? Па што знам, секаде има своја енергија, значи, во зависност. Македонската публика е супер, луѓето се забавуваат. Њујорк е поразлично, значи, без разлика. Мислам, секаде има добра забава, можам да извојам и вечера Junior Jack дека ќе приреди една супер добра забава, затоа што е прекрасен продуцент, јас лично го обожавам, така да мислам дека ќе биде прекрасна вечер за љубителите на хаус музиката и општо во Битола. Дејан е еден од редките македонски диџеи кои што се всушност наши амбасадори, музички амбасадори надвор секако од Македонија, одлично не представуваат и секогаш одлични забави прават. Дејан, што мислиш сепак за останатите македонски диџеи? Каде сме можеме ли некоја споредба да направиме со оние светски? Па да, значи денес во денешно време, значи све се основа на продукција. Мислам, секој диџеј позади себе си има своја продукција, своја песна или без разлика на било кој жар, дали хаус музика, тек хаус, дип хаус, значи секој препознав она што го створил. Значи мое е да кажам за сите оние македонски диџеи што пуштаат музика, мислам дека подробно би било тие да се малце насочат на продукција, така да да бидат препознатливи во светот со нешто што сами ќе го створат и така да. Мислам, во денешно време и една трака може да успее, да биде слушана секаде и поради тоа што таа трака, ако биде успешна, да луѓе да го препознаат тој вкус или да кажам жанр на музика. Траките на ден секако ние ги препознаваме, неговите забави особено, едва го чекаме следниот негов настав токму во нашиот град. Дејан, јас те благодарам за интервјуто, а ние продолжуваме да се забуваме заедно со тебе и со сите останати диџеи, секако и Junior Jack во Битола. Да, фала ви, Неда, и Тера, the best. This is hard out, and pours his heart out.